Синот на претседателот во заминување Ѓорѓе Иванов наводно купил два стана, уште два на исто место купил и шурата на Иванов, што значи тие заедно за покрив над главата платиле речиси половина милион евра, откриваат истражувањата. Синот на Иванов го прошири истражувањето кое стигна и до министерката Мила Царовска, која веројатно е најбогата ќерка министер во македонската политика. Од личен имот Царовска пријавила само градежно земјиште во вредност од 1000 и автомобил Тојота од 4000 евра. Но министерката која се грижи за социјална правда семејно е многу побогата отколку што јавноста знае. Така, нејзините родители поседуваат два стана од по 55 метри квадратни во Канада, чија вредност е 331.000 евра, но и стан во Скопје од 52.000 евра. Како имот на нејзините се запишани уште три куќи, од кои две во Скопје и една во Канада, со вредност од нови 811.000 евра. На овој имот се додаваат и три парцели земја во вредност од 283.000 евра плюс лозје, ливада и уште два автомобили. Дополнително, братот на Царовска располага со други парцели градежно земјиште и автомобил Хонда. Но од сето ова, министерката за социјална помош на свое име нема ништо. Министерот Горан Сугарески имотно е далеку поскромен од оној на семејството Царовски, па во неговиот анкетен лист пријавил градежно земјиште од 553 метри квадратни. Освен земја, Сугаревски поседува и куќа од 67 и стан во Прилеп од 45 метри квадратни. Од пратениците, богат впечаток остава Влатко Ѓорчев, кој пријавил куќа од 125 метри квадратни во елитната населба Бардовци, која е со вредност со 138.000 евра. Освен куќа, Ѓорчев во Скопје има и стан од 105 метри квадратни, кој е проценет на повеќе од 110.000 евра. Неговиот колега Илија Димовски, според анкетниот лист, поседува земја во Башино Село со вредност од 13.000 евра, куќа за одмор во Велес од 200 квадратни метри и вредност од 58.000 евра, но и два луксузни автомобили, Audi A6 и Mercedes E-класа, за кои тврди дека вредат 33.000 евра. Интересен е и анкетниот лист на доскорешниот пратеник на ВМРО-ДПМНЕ, Сашо Василевски. Тој на свое име не поседува ништо, но неговите родители во Охрид имаат дури седум градежни парцели во вредност од 914.000 евра. Поседуваат и три куќи во Охрид со вредност од 600.000 евра. Неговата сопруга поседува стан, гаража и деловен простор, но Сашо нема ништо. Само мотор, глисер во вредност од 8.000 евра, стои во истражувањето на Фокус. Инаку, убедливо најбогат македонски политичар е струмичкиот пратеник Васил Пишев, чиј имот е проценет на 108 милиони евра. По него, со 30 милиони евра како втор најбогат, е запишан вицепремиерот Кочо Ангјушев. Сепак, она што е евидентирано во анкетните листови е лесно проверливо, иако формата и содржината секогаш до крај не коинцидираат. Секоја чест на оние кои парите ги заработиле со знаење и бизнис ризици, но останува прашањето за богатството на поединци кои освен политика во животот друго занимање немале, а се енормно богати. Нивните пари ги нема во ниту еден анкетен лист и во ниту една банка.